Пон со дупки длабоки како кратери, раскопан асфалт и нерамнини. Во катастрофална состојба се наоѓа патот до граничниот премин Кјафасен. Со години се даваат ветувања за негова реконструкција, но до ден денес нема ништо од тоа. Секојдневно на овој патен правец има голема фреквенција на возила, а возењето е целосно небезбедно, се жалат возачите. Најлош пат, страмота е овој пат. Порано овој асфалт што беше после ратот, што го направи поубо, беше тие го расипа џум да го прави ново, го направи ново, тоа уште положа, сега се отвори дупки, страмота е. Страмота, не знам што мислите ова држава. Иде овде полни некои дупки, песок му фрлат, џабе, исто е тоа. Страмота за државата, ова нема срам тие во влада. Срам да му е. Како што треба да плаќа, колку што не бара да платиме за сигурање за сите тие работи и за патишта плаќаме и за све. Но ништо не се враќат. Ништо не се враќат. Значи колите секој ден морат да се направат штети огромни, плаќаме, репарираме, реновираме и не знам дали ќе бидит некогаш овој пат или не. Катастроф. Ја сега идам Германија, таму е животот. Магистралниот пат Струга Кјафасан, која поврзува земјава со Албанија, е изграден во времето на поранешна Југославија. Од јавното предпријатие Државни патишта велат за рехабилитација на државниот пат А2 патна делница Подмолје Струга Кјафасан со должина од 19 км, обезбедени се 8 милиони евра од ЕБОР. За оваа делница, како и за рехабилитација на 5 патни правци, објавен е тендер за набавка на градежни работи поделен на 5 лота. Во тек е евалуација на пристигнатите понуди во согласност со процедурите и правилата за набавки на Европската банка за обнова и развој. По одобрувањето на евалуацијата од страна на ИБОР, ќе следи процес на подпишување на договор со најповолниот понудувач, информираат од ЈП Државни патишта. Инаку, санацијата на овој магистрален пат од Министерството за транспорт и врски беше најавена уште пред 4 години во 2018 година.